Ви треба и презентација, наставничке. Кажете ни, здраво, наставничке, ние сме вклучени во програма. Обратете се на нашите... Добар ден, јас сум наставничка Лидија Ангеловска, доаѓам од училиштето Лазо Трповски и денеска ќе одржам час по математика на наставна единица препознавање на паралелни прави и заемно нормални прави во 2D форми и во предметите околу нас. Сега, ако може да ми помогнеш со презентацијата, мислам дека ова е 3. Овде? Така. Добро. Значи, за да работиме, односно да ја усвоиме новата наставна единица, ние прво треба да се подсетиме на она што претходно сме го учеле, затоа што новата наставна единица всушност не е примена на претходно стекнатите знања. Значи, треба да се подсетиме за кои прави велиме дека се паралелни прави и за кои прави велиме дека се нормални прави. За кои прави велиме дека се паралелни прави? Значи, паралелни прави се прави линии кои што се наоѓаат на исто растојание една од друга, кои колку и да се продолжуваат, никогаш нема да се сечат и следствено на тоа тие никогаш нема да имаат ниту една заедничка точка. Овде во примерот имаме паралелни прави кои што се нацртани во различни насоки. Ајде да се подсетиме за кои прави велиме дека се нормални прави. Че нормалните прави се прави кои што се сечат под прав агол или под агол од 90 степени. Во примерот гледаме дека во првиот цртеж имаме два агли по 90 степени, во вториот исто така, во третиот имаме 4 агли по 90 степени и во последниот имаме еден агол од 90 степени. Сега веќе можеме да го примениме ова знаење што сме го стекнале, што сме го научиле. Значи, да видиме наследните цртежи што ни се првиот цртеж ни е лаптоп. Да видиме, имаме со црвено обележано, значи еден пар паралелни прави. Дали ќе можете вие да ми најдете секој од вас по уште еден пар во Сакаш прво? Најде ти, комшита. Добро, во рамката од лево. Ајде да видиме прво во лаптопот. Значи, ево овие црвените се еден пример на паралелни прави. Дали ќе можеш ти уште еден да ми најдеш, уште еден пар Од страните исто. Од страните, значи, таа и таа. Да. Добро, во интерес на времето. И исто така и на долниот дел може да се најдат две паралелни. Може да се најдат многу на лаптопот паралелни Многу. Затоа рековме дека ние ќе побараме само по еден пар. Лина, ти еве еден пример на лаптопот да ми најдеш паралелни прави. На паралелни прави на лаптопот? Да. Имаме... Еве и овде вака можеме Така. И овие овде вака во неколку реда. Не реда, туку низи. Така. Ајде да видиме на вториот пример, ова не треба да представа некој огледало. Еве пак имаме со црвено, значи еден пар паралелни прави. Дали ќе можеш ти душичке да ми најдеш уште еден пар? Ова една, уште една. Така, доволно. А ти ли на уште еден пар да ми најдеш? Па еве можам на... Не знам кој ги најде комшито, али во внатрешната страна. Внатрешната. И овие, така исто накос и со паралелни. Така. И еве на крај кај автобусот, еве, пример на еден. Дали можеш ти комшито да ми најдеш уште еден? Прозорчињата имаат. Прозорчињата сите тие се паралелни. И долниот. И горе, доле. Така е, одлично, браво. Ајде сега да видиме во 2D формите, дали можеме да ги пронајдеме паралелните прави. Првата 2D форма ни е, како се вика? Правоаголник. Така, да видиме, тие се означени со бои. Има две паралелни прави. Значи има два пара паралелни прави, означени со црвено и означени со зелено. Што мислите, дали во триаголникот имаме паралелни прави? Немаме. Немаме.
Затоа што тука сите линии, доколку би ги продолжиле, тие се сечата и гледаме дека имаат заеднички точки, а знаеме дека паралелните прави немаат заедничка точка. Ајде да видиме во третиот пример, односно во квадратот, колку пара паралелни прави? Има два Третиот, пара 20. паралелни прави. Два пара, така, означени со црвено и означени со зелено. Дали имаме паралелни прави во кругот? Немаме пара. Немаме паралелни прави. Во паралелограмот? Имаме два пара Два паралелни пара, прави. така е. И во трапезот? И една. И во трапезот имаме еден пар. Хајде сега еден предизвик, една мала игра, да видиме овде во студиото дали некаде вие можете да воучите паралелни прави. Можеме и Да. на самата табла. самата табла, Сите така помошни е. табли, на масите, На масата, на бирото, на на столчињата, столчињата, на полицата Таму за на книги, полиците исто. тата рамка, на многу на места. картата, на оваа табличка. Еве на подот, секаде. Значи имаме многу. Многу, да. Имаме безброј паралелни прави. Браво! Значи штом ги воучивте, сте разбрале што се паралелни прави и знаењата што сте ги стекнале, сте ги примениле. Хајде сега да видиме на оваа слика, да најдеме еден пар нормални прави. Да видиме. Еве овде имаме веќе еден кај чешалот, значи со зелено. Дали може сега да најдеме еве на истиот чешал да најдеме некој друг пар нормални прави? Па има на сите такви дршки од чешала, како се. Значи, Резко. еве овде, значи доколку би Да. се продолжиле, значи би се сечеле во една точка. Еве имаме овде, или пак секоја од овие поединечно со оваа линија ќе ни даде нормални прави. Хајде да видиме кај коцката. Имаме еден пар нормални прави, Ми имаме уште многу. уште многу. Да. Сите тие и Се секоја сечат, да. поединечно во квадратче, значи има нормални прави. И кај прозорчето Исто е како прозорец. имаме еве Има со многу. зелено како пример, како друг пример кој може да биде? Таму секаде каде што имаме прав ако. Да. Тука, тука, тука. Значи секаде. Оваа линија со зелената, Да, и- овде, овде. Значи кај нормалните прави, битно е да имаме прав агол. Секаде каде што имаме прав агол, имаме и паралелни и нормални прави. Ајде да видиме сега во 2D формите, да ги видиме, да ги погледнеме нормалните прави. Гледаме на првата слика, имаме правоаголник. Да. Како кажавме дека за нормалните прави ги одредуваме по прави таки. агли. Знаеме Значи, дека четири правоаголникот има 4 прави агли и сега ќе има во оваа фигура 4 пара нормални прави. За разлика од паралелните имавме 2 пара, тука имаме 4 затоа што секоја линија со наредната ни дава еден се сече во една точка и формира прави агли. Дали имаме нормални прави во триаголник? Не. Нема. Во квадратот Да. исто како и Исто како правоаголникот, така значи имаме 4 права на нормални 4 пара на нормални прави. Кругот немаме, паралелограмот немаме затоа што овде немаме прав агол. И кај трапезот Немаме. исто така немаме. Хајде да видиме сега во студиото дали можеме да најдеме. На подот. А можеме да ги најдеме. На подот секоја линија Да, со на различна купата, боја, на- каде што се сечат, значи ни формираат едни нормални прави. Исто и овде кај бирото. Значи ова горниот дел ни е како правоаголник, така? Значи секој агол ни дава паралелни прави. Да. Исто и овде можеме, значи секаде имаме тако еден пар паралелни прави. И сега за крај само имаме една мала демонстрација како се цртаат паралелните прави и како се цртаат нормалните прави. Значи, за да нацртаме, овде фломастерче, едно може. Еве, ваму, комшите подај. Значи, и за цртање на паралелни прави, и за цртање на нормални прави, потребни ни се два линијари. Паралелните прави, че многу лесно и едноставно се цртаат, се црта една линија, се става другото линијарче, се повлекува и се црта уште една. За нормалните прави, малце е покомплицирано, ама додека да ја сватиме постапката,
се црта една права, тука треба да бидеме особено внимателни, да не ни се поместат линијарите и се врти аголот под 45 степени. И еве ги добивме и нормалните прави, кои што гледаме дека формираат 4 прави агли. Дали сакате вие да се обидете да не цртате? Лина? Комшита сакаш? Лина? Ајде, јас ќе ви Ајде, помагам. Јас. Е, страшно. Комшита после математика за 600 деление тоа потешко е, јас тоа ќе го решам. Тогаш сме cool. Е, повели? Добро. Ајде. Така. Сега овака треба да го ставим. Одлично. Браво, гледаш, не беше толку страшно. Не е страшно. Малце линјерчињава ни прават проблем. Да. Добро, ајде сега со овој линјер. Значи, тука цртаме една права. Така, сега го ставам овој линјер. И како се сеќаваш, како кажавме, под кој агол? По 40. 45 Пет. степени. Мораме да го споиме вака. Добро. И сега одгоре надоле. Браво, одлично. Одлично. Одлично нацрта. Види, Лина? Види? Браво! Прекрасно. Комшито. Сега може и за домашна да си повежбате цртање на паралелни и нормални прави, а исто така за домашна можеме да само момент да нацртаме по два предмети од околината и да ги означиме паралелните прави како што ни е овде представено на цртежот. Значи тоа е првата задача. Втората задача исто два предмети од околината и да ги означиме со црвено нормалните прави, а за оние што баш многу сакаат математика, значи како предизвик може да ги нацртаат сите 2D форми, кои што немаат ниту нормални, ниту паралелни страни. Затоа што има, прво треба да се подсетат кои се сите 2D форми, бидејќи не се само тие што беа представени тука, има и други, па да размислат кои од нив истовремено немаат ниту нормални, ниту паралелни прави. Одлично! Се надевам дека беше интересно и дека навистина успеавме да ги примениме знаењата што претходно сме ги добиле, што впрочем е секогаш и цел на наставата. Џабе ни се знаењата ако не можеме да ги примениме во секојдневниот живот. Така е, имаат супер домашна задача каде што ќе можат и да цртаат и да ги размислуваат. пронаоѓаат правите и нормалните прави. Наставнички паралелните и нормалните прави. Ви благодариме, наставнички. Ви благодарам и на вас, Част. ми беше задоволство на учениците. Убав ден и пријатна работа. Се гледаме на следниот час. Математика за 7.